Да ви се представам, јас сум Боган Бошевски од СОТО Јурги Наумов во Битола и денес ќе ви го презентирам проектот зголемување на ефикасноста на 3D печатењето. Сите ние сме сведоци дека напредокот на технологијата секојдневно расте и затоа ние дојдовме до идеја и ние да дадеме свој допринос во развојот на технологијата на 3D печатењето, што наоѓа примена во сите области на индустријата, независно дали станува збор за автомобилска индустрија, дали станува збор за прехранбена индустрија, наоѓа примена во медицината, стоматологијата, образованието и слично. 3D печатењето е постапка каде што пластика, така наречена филамент, со диаметар од 1,75 мм, која е намотана во ролна, се добива 3D модел кој претходно е изготвен во 3D софтвер. Моделот се добива така што се топи филаментот во млазницата на 200 до 220 степени доколку станува збор за PLA пластика или на 240 до 260 степени доколку станува збор за ABS филамент. И така растопениот филамент се нанесува слој по слој на подлогата, која исто така треба да биде загреана на отприлика 60 степени доколку станува збор за печатење со PLA или на околу 90 до 100 степени ако станува збор за ABS филамент. При печатење на 3D моделите со постојачки принтери кои се достапни на пазарот, на подлогата му треба 4 до 5 пати повеќе време да се загрее отколку што му треба на млазницата од која излегува филамент. Па од тоа произлезе нашата идеја да изработиме два наши принтери, при што на едниот ќе се загрева подлогата на 12 волти еднонасочен напон, додека кај другиот принтер ќе се загрева подлогата на 220 волти на изменичен напон. 3D печатарите кои ги изработивме се од типот Ultimaker. Лево имаме еден пример на таков печатар од кој црпевме инспирација за да ги создадеме другите два принтери. Кај принтерите од типот Ultimaker, влазницата се движи по XY оска, односно лево, десно, напред и назад, додека подлогата се движи само по Z оска, односно горе и долу. На десната страна може да видиме една скица која ни представуваше почетна замисла за како треба да бидат конструирани 3D печатарите. Исто така таму се прикажани сите составни делови на самиот печатар. Сега во оваа табела ни се представени предпоставените времиња кои ќе ни бидат потребни за да се загрее млазницата и подлогата кај двата принтери. Кај двата принтери млазницата ќе се загрева на 12 волти еднонасочен напон, додека разликата е тоа што кај едниот принтер подлогата ќе се загрева на 12 волти еднонасочен напон, додека кај другиот на 220 волти на изменичен напон. Сега, нашата предпоставка е дека кај принтерот кај кој подлогата ќе се загрева на 12 волти еднонасочен напон, ќе бидат потребни околу 200 секунди за да се загрее подлогата. Додека кај другиот ќе бидат потребни околу 100 секунди за да се загрее подлогата. Ако ја загреваме на 60 степени Целзиусови. Така што нашата хипотеза е дека кај печатарот кај кој подлогата ќе се напојува на 12 волти, ќе се добијат најмалку 2 пати полоши резултати во однос на брзината на загревање на подлогата кај 3D печатарот, кај кога подлогата ќе се напојува на 220 волти на изменичен напон. Односно, вториот печатар ќе даде доста подобри резултати, со тоа што ќе имаме и постигнато поголема ефикасност. И времето кое ќе треба да чекаме при припремата пред да почне самото печатење со PLA пластика ќе биде сведено на минимум, односно ќе биде 2 пати пократко во однос на другиот принтер. А истото тоа време ќе биде 3 пати пократко доколку печатиме со ABS филамент, чија подлога треба да се загрева до околу 100 степени Целзиусови. Пред се треба да се изработи кутиштето на 3D печатарите, која е од иверица. Пред да почнеме со самата конструкција, потребно беше доста планирање, скицирање, требаше да изработиме 3D модели кои се направени од пластика и тие ги направивме според наши димензии, според нашите потреби, за да се добро да се приспособат на нашите принтери, односно добро да одговараат. На нив треба да се прикачат шипки, вретена и лагери, со кои вртливото движење на моторите ќе се пренеси понатаму на шипките, односно ќе може да имаме движење по X, Y и Z оска. Во однос на машинскиот дел, најголем предизвик беше тоа да се постават паралелно и добро, така да имаме непречено движење во сите насоки. Исто така тука имаме скица, оприлика како треба да изгледа принтерот, која понатаму во реализацијата се водевме. Целата работа на принтерот е заснована на Arduino Mega 2560
и на самото Arduino е поставено шилд RAMS 1.4 кој ги задоволува нашите потреби во дадената ситуација. Микроконтролерот ја контролира целата работа на 3D печатарот, од забрзување, брзина на моторите, топлинска регулација, се мисли на термостатот кој се наоѓа на греачот на подлогата и на самата млазница, го контролира движењето на моторите, брзината на вентилаторите, греачите, дисплејот и исто така тука може да го напомениме и екструдерот. Исто Arduino-то го ја контролира колку треба пластика да се извлече од ролната. Степер моторите се контролирани преку драйвери и се важни за придвижување по X, Y и Z тоска, а се користат и лимитери за ограничување на движењето по оските, односно тие лимитери му даваат дознаење до каде смеат да се движат оските. Потоа во самата програма требаше ние да ги наведиме димензиите на самиот принтер. Во однос на регулирањето на температурата на подлогата на која се печати, кај 3D печатарот каде подлогата се загрева на 12 волти, греачот е директно поврзан на Arduino, бидејќи Arduino тоа може да го поддржи, додека подлогата кај принтерот кај кој подлогата се загрева на 220 волти, Arduino има улога само да испраќа контролни сигнали до реле, каде што е поврзан греачот, бидејќи не можеме греачот од 220 волти да го поврзиме директно на Arduino. Затоа користиме реле. Тука го имаме, откако ќе поврзиме се и ќе го ставиме механичкиот дел и ќе го поврзиме електричниот дел, се вчитува софтвер Marlin Firmware, во кој е потребно да се поменат многу параметри за да се нагоди така што да одговара на нашите 3D принтери. Така што тука на десната страна имаме слика каде што е прикажано дел од кодот. Имаме промена на насоката на Z оска, имаме наведено димензите на подлогата 355 мм по X оска и 370 по Y. Исто имаме наведено колку да се движи, колку сме да се движи по Z оска откако ќе го доприен стопот, тоа е 350 мм надолу. Понатаму тука имаме целосната електрична шема како се е поврзано со Arduino-то. Можеме да забележиме дека ќе ви посочам дека тука се поврзува LCD дисплејот, ова се 3D стопови X, Y и Z оска, екструдерот го имаме тука, со кој се контролира колку пластика да се извлекува. Понатаму за тој екструдер имаме драйвер за X оска, имаме за Y и имаме за Z. За Z се користат два мотори, но се поврзани низ драйвер затоа што имаат иста функција, или ќе движат нагоре или надолу подлогата. Понатаму ја имаме греачот на подлогата. Термостатот е поврзан во Arduino-то. Едната жица оди во релето. Овие две жици се контролни, односно испраќаат контролни сигнали до релето кога да се загрева или не подлогата. А самото Arduino го знае тоа поради тоа што имаме термостат. Исто тука имаме термостат. Ова е фенот за ладење на мазницата и останатите фенови се поврзани директно на напојувањето. Тука имаме слики каде што ја реализираме електричната шема, значи во реалноста како изгледа поврзувањето. На средина имаме финално како изгледа целото поврзување. Десно имаме како работат двата принтери, односно печатат бродче. Сега, главната хипотеза наша беше да се постигне поголема ефикасност кај 3D печатарот, кај кога подлогата ќе се загрева на 220 волти на неизменичен напон, во однос на другиот 3D печатар, кај кој подлогата се загрева на 12 волти еднонасочен напон. Во нашава ситуација се појави проблем со пит коефициентите од оригиналниот Marlin, кои беа дадени со самиот софтвер, бидејќи тие одговараат кога греачот не е залепен за подлогата, односно за стаклото, туку одговараат кога се загрева нормално, но откако ќе се спои со стаклото, треба да се одредат нови пит коефициенти. Ние истражувањето за пит коефициентите го направивме со помош на софтверот Pronterface и со наредбата M303 C10E1S60, со што C10 не кажува дека направивме 10 испитувања. После секој испитување дава коефициенти, на крај ги дава најверодостојните коефициенти и понатаму ќе дава добра конзистентност при печатењето и наводувањето на температурата. Од лево ги имаме коефициентите кои беа потребни за принтерот кај кој подлога да се загрева на 12 волти еднонасочен напон.
додека од десна страна ги имаме коефициентите кои беа потребни за принтерот кој подлога да се загрева на 220 волти на изменичен напон. Истото тука е прикажано на сликите, каде што се прави самата промена во кодот и потоа кодот се внесува во Arduino во самиот принтер. Преминуваме на главната тема, тоа е докажување на хипотезата. Како што и претходно напоменав, дека за печатење на пеала пластика потребно е подлогата да се загрее на околу 60 степени Целзиусови, додека завиес на околу 100. Во последно време актуелна и 5G пластиката, кај која што температурата на која треба да се загрее подлогата е 80 степени Целзиусови. И за таа цел ние направивме испитување на 60, 70, 80, 90 и 100 степени Целзиусови. И добиените резултати понатаму ќе ги видиме во табела. Сега, нашето предпоставено време, дека на принтерот кој подлога да се загрева на 12 волти еднонасочен напон, до 60 степени му беше потребно 200 секунди, тоа беше нашата предпоставка, но во реалноста добивме дека ќе бидат потребни 301 секунда. А кај принтерот кој што подлога да се загрева на 220 волти на изменичен напон, предпоставивме дека ќе бидат потребни 100 секунди за да се загрее подлогата, но во реалноста добивме уште подобри резултати и подлогата се загрее за 63 секунди. Истото имаме наведено и за 100 степени. Ние предпоставивме дека на едниот принтер ќе бидат потребни 750 секунди, додека во реалноста добивме 822. Тука станува збор за принтерот кој подлога да се загрева на 12 волти, а кај принтерот кој подлога да се загрева на 220 волти, предпоставувавме дека ќе бидат потребни 250 секунди, но во реалноста добивме дека ќе бидат потребни 158. Со тоа, нашата хипотеза е убедливо потврдена. Нашата предпоставка беше дека резултатите ќе бидат 2-3 пати подобри, односно подлогата кај принтерот која се загрева на 220 волти, дека ќе се загрева 2 до 3 пати побрзо, но во реалност добивме дека се загрева 5 пати побрзо во однос на другиот принтер. Тоа ќе биде очигледно од следната табела, каде што имаме податоци од резултатите од двата принтери кои ги изработивме, но и од други принтери кои ни беа на дофат. Во самата табела тоа е представено. Значи на принтерот кој подлога да се загрева на 220 волти на изменичен напон, да се загрее до 60 степени беше потребно 1 минута, околу 1 минута. Кај другите принтери беа потребни 5 минути, 4:48, 2 минути 18 секунди или 2 минути 23 секунди. Принтери кои ни беа како зеловме за споредба, да имаме некоја референтна точка за споредба, ни беше принтерот кој го изработивме на 12 волти подлогата кај што се загрева, Geni принтерот, Tevo Tarantula и Prusa i3. Кај Tevo Tarantula и Prusa i3 подлогата се загрева на 24 волти. Како и да е, во било кое испитување, независно дали станува збор за 60, 70, 80, 90 или 100 степени, принтерот кој подлога да се загрева на 220 волти на изменичен напон, имаме доста убедливо добри резултати, значи дава подобри резултати дури за 10 пати. Во однос на Geni принтерот за споредба ќе го земеме, од прилика 10 пати побрзо се загрева подлогата кај принтерот кој го изработивме со подлога на 220 волти на изменичен напон. И ова видео ги докажува добиените резултати. Можеме и да го погледнеме. Од десно се наоѓа принтерот на кој подлогата се загрева на 220 волти, од лево на 12 волти. Ќе видиме дека резултатите драстично се разликуваат. Значи на принтерот од десна страна ќе му биде потребно многу малце време, се загрее за 1 минута и 25 секунди. Двете подлоги треба да се загреат до 70 степени. Веќе принтерот од десна страна, односно дисплеот на принтерот од десна страна, ја заврши својата работа, додека уште чекаме принтерот од лева страна да се загрее, односно уште чекаме да се загрее подлогата, на која му е потребно доста повеќе време. Така што негде околу 6 минути и 8 секунди му беше потребно да се загрее подлогата, што е неколку пати поспоро. Така што со принтерот од десно ќе треба помалку да чекаме пред да почне самото принтање. Тука ги имаме и принтерите во акција како работат. Едниот принтер принта бродче, додека другиот го принта логото на нашето училиште.